Здраво, дечки, добродојде со новото видео. Денеска ќе споредуваме iPhone-ите 17 Pro и 16 E. iPhone 16 E доаѓа со една камера, само 48 мегапиксели камера, додека 17 Pro доаѓа со три 48 мегапиксели камера. 16 E има само камера, микрофон и Beats. 17 Pro има три камери 48 мегапиксели, телефото камера, микрофон и Beats. Овој телефон е веќе стар една година. Произведа, имате на вебсајтот iStyle, ќе ви покажам тука. Имате таму покажано како, има таму покажано во iStyle како се продава iPhone 17 E, исто како овој, иста камера, исто све ова, исто све, ноч исто. Све ќе биде исто, само ќе стават MagSafe и MagSafe и новиот чип ќе стават и сигурно подобар, подобро полнење. Ја не ви препорачувам да купите 17 E, пак ќе се грее многу, нема ништо cooling систем ставено во него, ама 17 Pro, тоа е со ноч, ако не може вака да видите, сега ќе покажам. Ете го. Овој е многу добар телефон, пред неколку месеци е направен и ја овој телефон ќе го чувам многу време. Има cooling систем ставено, има MagSafe ставено, има све ставено, нов чип ставено. Значи, овој има исто како овој. Само малку. Ова е 17 Pro, ова е 16 E. Од овде се исти, ако видите другата страна. Не. Шо? Ево, значи, 17 Pro има power button и camera control. И двата телефона имаат action button. Значи, ова е 2025-та, ова е 2026-та. И ја многу ви препорачувам да го купите iPhone 17 Pro, многу е подобар, све е подобар, значи нема потреба да се купувате 16 и 17. Ако први доаѓате на iPhone, купете, ама ако сте веќе на iPhone, овој. Имаме неколку слики сликани, сега ќе ви покажам на скринот. Двата телефона, звукот до крај full volume, све, цел тон. И не верувам, не се многу разлика, нешто по тон, треба да се исти некако, но друго све е различно. Само вака да го видите, ама може би се разлика. Се врза. Ја сакам камера во овие. Сега нема да отидам до продавница да одам да купам, речеме, 3000 евра камера, за тоа со ленс за протектор, ја не сакам дека тоа плус тешко многу. А вака со iPhone убава камера си се сликува. Убаво, така ми се свиѓа ова на iPhone 17 Pro. Ми се свиѓа многу ова Dynamic Launch-от. Ова ми се свиѓа многу. И многу убаво изгледаше. Не сакам да идам да го купувам. Камерите многу ми се потребни, има телефото, има све за ленсот. Фала ви многу за 224.000 на лајкови. Фокусирај, бе. Овде пише 224. Фала ви многу за толку лајкови. Се надевам дека ќе имаме уште многу повеќе сабскрајбери, има повеќе видео. Не можев да снимам видео заради гивса што ми го издаде пред неколку дена. И сега ќе имам многу видео, може едно видео на три дена, така или на два дена, ќе видам. Многу видео повеќе, многу повеќе видео ќе правам од сега. Само да знаете, нема да имаме веќе видео со, не знам дали знаете, има овде пред неколку минути, имаше едно видео со другар ми Александар. Нема веќе да правам видео со него, не, се скаравме, нема веќе, сега како детство него ќе биде скарането, не, така не ќе биде веќе да збориме. Нема, едното видео го избришав со него што направив баш вечерта кога се скаравме. Веќе ги, не верувам да ги бришувам видеава што се тука. Ќе имам многу повеќе, со повеќе луѓе ќе снимам, сега само вака сам нешто ќе снимам, нешто ќе снимам друго, нешто онлајн, некој пренкс ќе видиме. За ова видео ќе биде тоа, тоа. Ако ви се допадна, ставете лајк, шер, сабскрајб. Ако сакате повеќе вакви видеа, пишете во коментар. И тоа беше од Давид и јас се одјавувам. Чао!